Северџан Бајрам, ѕвезда на филмовите Црна мачка, бели мачор, Џипси Меджик, Трето полувреме, На млечном путу, До Балчак и многу други. Овие денови ги живее најтешките моменти од својот живот. За премрежјата низ кои поминува и на кој начин се справува со нив, и раскажа на нашата Елисалфета во ексклузивно интервју за Вчерашни. Така, студио се наоѓаме и ќе позборуваме со актерот Бајрам Северџан. Само Бајрам, ве молам, доволно е, само Бајрам. Со актерот Северџан, кој што не е Шш, потивко тоа Северџан, потивко. Ве молам да си го довршам прашањето, ве молам. Северџан, кој што е познат по актерството, но не во моментов, кажете ми, што значи вашето име да е синоним за човек кој што сака да го промени името на државата? Северџан. Извинете, кој сака да го промени името? Ти сакаш да го промениш името? Кој е ова? Глумец сум, Северџан. Северџан, знам јас што значи Северџан. Значи ти сакаш да го промениш името на државата, а? А? Чекај, ова те боли тебе? Боли, како не боли? А боли, а? Да. Ама, дечки, чекајте. Тоа ми е само име. Име. Име да е. Да, ај па јас можам и да го променам. Да го промениш. Да. Овој пак сака да менува име. Да, да, да. Ај ти ме завргаваш, бе, а? А, не, окей, окей, добро. Не треба. Еве, нема да го сменам. Нека си остане Северџан. Значи тебе Северџан ти е супер, а? Да. Него Северџан му е одлично. Па доаѓа да ти кажам ја, одлично е Северџан. Вака изгледа еден ден на господинот Северџан. Студио, ако имате нешто да додадете? Да, Елисалфета, има ли можеби господинот Северџан следни планови? Аха, господине Северџан, а кои се вашите наредни планови? Господине Северџан, кои се вашите наредни планови? Помош. Помош е наредниот проект на господинот Северџан, а ние ќе продолжиме да го следиме во актерството господинот Бајрам Северџан. Кој бе Северџан? Северџан. Ти си Северџан? Ти бе? Не си. Не ти му дам. Студио. Студио. Овде некаде го прекинуваме прилогот, сепак ова е програма наменета за лица над 12 години. А ние продолжуваме со Вчерашни.